Првото рочиште за стечајот на штипската градежна компанија Бетон, кое требаше да се одржи денес, е одложено. Рочиштето не е одржано, истото е одложено за 2 јули 2019 година, од причина што извештајот од страна на привремениот стечаен управник не е изготвен. Од објективни причини, значи, одложено е, а поради обемноста на сметководствената документација. Значи, обемен материјал има, треба сето тоа да се проучи и стечајниот управник да состави извештај. Стечајот на Бетон е инициран од страна на повеќе доверители кон кои градежната компанија им ги нема подмирено своите обврски. Сепак, поради ненавремено доставениот извештај, сѐ уште е неизвесно за колку компании станува збор и која е сумата која тие ја побаруваат од Бетон. Паралелно со ова се очекува и друг судски спор, во кој Бетон, кој беше подизведувач во изградбата на штипската болница, го обвини главниот изведувач, грчката компанија Интеркат, за наводен долг од околу 2 милиони евра.